Есенскиот бран експресно се шири помеѓу населението. Според епидемиолозите, се уште не сме го достигнале пикот, а бројките веќе надминаа 1000 новозаразени на дневна основа. Високите бројки алармираат за поголема предпазливост кај граѓаните, иако многумина велат дека веќе навикнале да живеат со епидемијата. Оу, страшна работа, страшна работа. Ја се ежам кој ќе слушна. И затоа многу внимавам на све, и на храна, и на излегување, и на контакти. Како не, како не. Како и сите луѓе, така и ја. Ке се заразиме, се е можно. Секој здравува. Многу е лоша ситуацијата. Нема што да мислиме, тоа ти е веќе нова нормалност на секаде у светот. Бројките рипаат така и кај нас, сега која како држава ке се справува. Па не, се пазам да ви кажам искрено, дистанца држам. Маска е, седнав тука малко одмору. Убавото време ги намам ископијани надвор од своите домови. Сликата која ја забележавме на кеот на Вардар покажа почитување на мерките кај поголем дел од граѓаните. Некои порачаа да има поголема предпазливост кај младите лица бидејќи се групирале, а кај нивни изостануваат ниту забавите, па се надеваат дека надлежните ќе се справат со ваквите случаи. Тоа зависи само од државата, кои мерки ќе ги примени. Се надеваме дека знаеме што да направиме. Па треба да се придржуваме на мерките. Тоа е основно. Друго нема што. Зголемените бројки го зголемија и капацитетот на лабораториите и имаат доволен број на тестови, соопшти од Министерството за здравство. Во текот на вчерашниот ден одречи си 3300 тестирања, 1800 се направени од државните лаборатории, од кои 1310 се направени во на Институтот за јавно здравје. Со ова значително се забрзува процедурата за земање на брисеви за COVID-19. Инаку, и покрај казните и натаму има граѓани кои не ги почитуваат мерките. Во изминатово денонокие полицијата санкционира 837 лица кои не носеле маски.